Со поддршка на кандидатот за градоначелник од редовите на ВМРО ДПМН, господинот Васил Пишев, Гаврово ќе стане значена туристичка дестинација во општина Струмица. Во таа насока се преземат следниве активности: организирани на еднодневни екскурзии во селото Гаврово, проекти за развој на руралниот туризам, развој на ловниот туризам, подобрување на селските патишта, инвестиции во проекти за изградба на канализацијски систем, чистење на постојечките депонии, одведување и третман на атмосферските води. Во мора да помане, знае дека општината Струмица е срцето на македонското земјоделство. ВМРО-ДПМН покажа дека знае да даде поддршка за силен подем на земјоделството, кој во изминатите 4 години доживеа целосна трансформација, затоа со ваша поддршка, Обштината Струмица, предводена од ВМРО-ДПМН, со повеќе своји проекти и мерки, ќе ја следи политиката на владата на Република Македонија во областта на земјоделството. Пред вас, ние кандидатите за Советот на Општина Струмица застануваме со реална програма, реални ветувања, со конкретни средства и рокови за нивната реализација. Не влегов во дојел затоа што знаев дека тоа се лаги и манипулации. Лаги и манипулации со измислени бројки. Лаги и манипулации со измислени јавовачи на телефон на неговата телевизијска емисија. Ете, затоа не се уплашив и не побегнав кога ме одвраќа од мојата кандидатура. Не се уплашив затоа што никому не должам ништо. Затоа се што сум постигнал во животот било со работа, честност и труд, почитувани браки и сестри. Затоа што јас не сум Зоран Заев. Зоран Заев кој лажи и манипулира дека во Општина Струмица работи за граѓаните. Зоран Заев побегна од избори без да му трепне око за граѓаните. Побегна затоа што Бранко Црвенковски во фиоката на Бикачка ги чува сите документи за неговите далавери направени во овие 8 години. Ете, затоа јас не побегнав. Да живе Општина Струмица! Да живе Република Македонија! На 24-ти победување!